веднаш на оваа трибина, отворивме добра дискусија и за тема за која што треба да размислува секој родител, секоја мајка и посебно и младите. Уште еднаш ми е мило дека и многу млади имаше на оваа трибина, што не е само од женски род, и тоа е посебно да се нагласи, и да се запознаат младите дека таблетките екстази не претставуваат сигурна дрога, дека покрај тоа што не предизвикува зависност, не значи дека е сигурна. Најмногу рекрутација се врши на забавите и со овие синтетички дроги. Една таблета кошта 200 или 300 денари. Посебно, ќе ми извините, малку ќе бидам груб, меѓутоа нема ништо убаво да се каже за дрогата, тоа го зборувам пред децата, ќе го кажем тука. Значи, се произведуваат синтетичките дроги во некои овакви лаборатории, во некој забиен си нужник таму по Бугарија или Афганистан. Имаме хемиски инженери во Алкалоид, кои што прават лекови, па се ќе мерат и ќе испробуваат и ќе испитуваат, па ќе направат грешка со лек, па ќе го повлекуваат. Оваму се некакви квази, кој знае што става. Значи, никој дрогата не доаѓа чиста, посебно во Македонија. Можеби 500 денари за чиста дрога, меѓутоа 200-300 денари може да се најде една обична таблета на пазар. Значи, прво производството е, не знам, отрови за глувци, не знам, цигли, не знам, сашта ли се тука, гипсови, што ти е, значи, да брашно, ова, она. Најголемата опасност е токму тоа што дрогата не е чиста. Болки што ги имаат. За наредното земање, значи, веќе една таблета, покрај екстази, ги мешаат со алкохол. Ги произведуваат.